Од моментот на растурање на тројната коалиција помеѓу Алијанса за албанците и Алтернатива, движењето БЕСЕ изрази подготвено за коалиција со СДСМ, додека владеачката партија порача дека се отворени за коалицирање со сите, освен за ВМРО-ДПМН. Синоќа на прославата по повод 12 годишнината од независноста на Косово, лидерот на движењето БЕСЕ Билал Касами, заедно со Ариен Никоџа, Кастриот Реџепи и Мухамед Зекири од СДСМ, речиси цело време насмејани беа заедно. На прашањето ТВ21 дали насмевките се поради можната коалиција и евентуален договор, Мухамед Зекири одговори. Јеми повајцус партиве политика да на евенементот од Мриш ме ќендроим ќе за сие да башка, да прашандетим ја да баш би се доим, да ја че ке ме ќендруар башк, нук до тот се мунт тон дол коалициони, а по мунт тмосн дол коалициони. Ја мунт машивни шоќерија да ме првајцуваат партиве политике тиера. И Арианит Ходжа од движењето БЕСЕ вели дека насмевките се пријателски и неполитички и дека со Зекири е пријател надвор од политичките кругови. Од друга страна, Зекири вели дека е рано за коалиција, прво треба да се донесат законите во собранието. Бендојм њерт перфундојм процесе ќе кеми ин парламент, лидјет еден сиш меѓу дует и миратојм, да ќе пробојат парламенти, да има пас да фокусуваме са и паркет коалиционеве та муншме пара зјадоре. Како хенде, а фати и фундит пред дозимине листаве пред депутета на Сенуга Бојдикун штатмет Марси. Но СДСМ и БЕСЕ постигнале договор. Не за коалиција, туку за документите. Неофицијално се дознава дека е постигнат договор за вметнување етничка графа во личните карти. Ова барање на БЕСЕ е од времето на уставните промени. Се вели дека за ова во собранието е доставен предлог закон во замена за два гласа за законот за јавно обвинителство.